МВР со детали за извлеченото возило од Калиманци. Автомобилот Ауди кој вчера специјалните нуркачки екипи на МВР го извлекоа од водите на езерото Калиманци, било пријавено за украдено од непознати крадци. Возилото со швајцарски регистарски таблички е сопственост на 44-годишен виничанец, кој пред три дена пријавил дека му го нема возилото, кое било паркирано на улицата Ангел Винички во Виница. Во билтенот на МВР се вели дека истиот ден во 18:30 часот во полициското одделение Македонска Каменица, од страна на 39-годишен жител, е пријавено дека во близина на Рибнички мост, на место викано Буришето, атар на село Илиово, Делчевско, на земјениот пат забележал траги од возило кои воделе кон браната Калиманци. Полициски службеници излегле на лице место, при што биле пронајдени две пластики кои припаѓале на патничко возило Ауди 7. Вчера околу 11 часот од страна на тим нуркачи од Единицата за специјални задачи беше извршено пребарување во браната Калиманци, за што и екипата на Ирис телевизија беше сведок, а возилото е пронајдено на длабочина од 18 метри.